Вистина е задоволство кога војтерот се слушаат вистински кавалери кои внимаваат на својот однос кон соговорниците и водителите. Ним не им треба апликација, туку веднаш може да станат членови на некој клуб на джентлмени. Партиските поделби, дајде, пошо сте дама да не кажам што направи тоа на Македонија. Ако, примерно, историчар се тоа каже, не прифаќам бе, и директно, не прифаќам, ајде пиши се учебникот да дијава мајка, извини. За разлика од ваквите карактери кои поседуваат господски манири, постојат лица чиј идентитет никако не се открива, а со своето простачко однесување придонесуваат да се менуваат тековите на историјата. За нив не се говори гласно, а тие, шепотејки, ја вршат работата. Ако вам ви кажат дека некој дека ќе завршите како Катица Јанева, како би постапнале во тоа? Не дигам телефон на такви луѓе, не познат. Тоа е грешката на обвинителката. Тука, и, секогаш... Не, на тој телефон ќе мораше да дигаш. Понекогаш не е ниту потребно да се крева слушалка, доволно е да се засели тонот. Употребата на фразата со која се одговара на забелешката добива интересна конотација од која може да се предпостави незината вистинитост. Ако ви се слуша и знаел провизија, аз не ги спомнат, ама вас ви да, се слуша, вие сте познат по тие провизија. Вие сте познат по тие провизија, да. Абсолютно. Може би затоа се гради впечаток дека посветени само на собствениот репертуар. Тие ништо и не слушаат, па треба да бидат подложени на тест. И не е само тоа, туку со математичка прецизно се укажува дека многу бргу прегоруваат и дека колата им тргнува кон удолнина. Ја многу често сакам да објаснам дека кога СДСМ е на власт во после втората година од владењето, Македонија влегува токму така во жива као. А за да се извадиме не само од неа, туку и да издоминираме регионално, се појавуваат интересни идеи со чија операционализација ќе станеме вистинска балканска велесила, со која тешко дека некој ќе се задева, уште помалку негира. Што ќе биде ние ако во Бугарија од тие македонци, односно со бугарски пасоши, направиме партија која ќе ги брани македонските интереси и ќе можат во рамките на бугарскиот парламент да се борат за правата и слободите, човечките права и слободи, нели, на македонците таму. И на крајот, за сето ова да се реализира, освен бугарски пасош, потребна е и дрскост, која се разбира може да се толкува и како припадност кон дебело семено стебло. Зборот Курајбер нема вулгарно значење и да ве заштитам и вас, и вашите гледачи, и вашата телевизија, според дигиталниот речник на македонскиот јазик, Курајбер значи 13-то колено од страната, роднинско колено од страната на таткото. Иако во речникот не постои ниту семантички, ниту како синоним, со оваа оценка дадена за актуелниот, украсен е и неговиот претход. Тоа сепак значи само дека таа нема никакво друго значење, освен општо прифатеното. Авторот има слобода да ја интерпретира, со право или без, пренесувајќи ја наследно, колено на колено.